Крунислав Стојановски ни доаѓа од Загреб и е учесник на 59-тата меѓународна струмичка ликовна колонија. Ќе го прашаме за импресиите, како се чувствува, како ја доживува струмичката атмосфера, работната атмосфера на колонијата, колку е задоволен. 35 години сум во Загреб, таму завршив. По татко од Скопје, а мајка ми од источните краеви. Така, и сватив всушност дека не ја знам доволно колку треба Источна Македонија. Всушност прв пат сум во Струмица и тоа ме мотивираше да дојдам. Ме повика еден пријател Митко, кој долго години соработува, нели, и со оваа колонија и љубител е на уметност, има голема колекција. Едно многу симпатично пријателство ме мотивираше да дојдам, а сите колонии секогаш стварат нови контакти, нови пријателства, што всушност се случи и сега. И сватив дека ова ми е, мислев, прва, всушност тек втора колонија на мои 53 години и 30 години кариера во Македонија, морам почесто да доаѓам. Така. Која беше првата? Првата беше во Хотел Арка во Турска чаршија во Скопје. Исто една многу убаво организирана колонија. Исто комбинација странци и домашни автори. Си задоволен од организацијата на колонијата, какво е дружењето меѓу уметниците? Не беше лошо. Ама може имаше неколку проблематични моменти и неснаоѓања, ама всушност ние уметниците сме флексибилни, луѓето се симпатични, драги и тие проблеми се забораваат. Колку Струмица е инспиративна, бидејќи си прв пат? За жал, поради лични причини, имам година ден од смрт на татко ми, морам да бегам, одам во Скопје, и утре е главниот ден кој сакав да ги видам манастирите во околината, етно село, тоа ќе го пропуштам. За жал, морам побрзо да одам. Ова што го видов во Струмица ми е многу симпатична, многу ми е драга, луѓето се топли, пријатни, доста е живо, летен период е, веројатно се дојдени луѓето од странство. И екипата е симпатична, како секогаш, уметниците се со една повисока емотивна интелигенција и отворени за комуникација, желни за комуникација, со една доза на инфантилност. Ја викам, ние уметниците сме децата на друштвото, кои го веселиме, ама често и најавуваме нови проблеми кои доаѓаат. Ако сака некој тоа да го чита, ако во концептуалните уметности и така натаму. Овде повеќе стваравме полесни дела, типично за колонија, едно повеќе веселба и радост во животот, кон животот. Бидејќи недоволно ја запозна Струмица, еве можност пак да ни дојдеш, да кажеме, на некое следно издание на колонија. Јас се надевам, се надевам и, еве, ако ме повикаат, радо ќе дојдам. Ти благодарам и многу успех. Благодарам.